Клементина. Добар ден и од мене и ви благодарам за одвоеното време и интересот што го покажувате за она што го работи Првата детска амбасада Меѓаши. Би почнала со тоа што оваа линија постои веќе, веќе сме влезени во 28-та година од постоењето на СОС линијата и во текот на овие 28 години сме помогнале на некаков начин на повеќе од 21.000 деца, млади, семејства. Она што е важно е дека СОС линијата претставува важен дел од работата на Меѓаши, тоа е оној дел во кој што зад бројките кои што ќе ви ги презентираат стојат вистински луѓе, вистински проблеми, вистински живи суштества со чии вистински потреби, емоции и права, со кои што сите што работиме се соживуваме и ги разбираме. Друга важна работа која што сакам да ја кажам општо за СОС линијата е дека од 2004 година, веднаш после една година од формирањето на една глобална мрежа на СОС линии во светот, Меѓаши станува членка, таа се вика Child Helpline International, која што е важна во унапредувањето на нашата работа. Во однос на општите податоци, оваа година и покрај тоа што беше година на пандемија, телефонот работеше непрекинато, дури и го интензивираше своето работење и во текот на годината имавме 240 дојави, односно 240 случаи во кои што беа опфатени, кои што засегаат некое прекршено право на 313 деца. Во смисла на бројки, тоа е два пати двојно повеќе од бројот на случаи што ги имавме примено во 2020, 19-та година, се извинувам. При бележењето водиме сметка и за тоа за колку деца, освен што водиме сметка за колку деца станува збор, колку се опфатени, водиме сметка и за половата распределеност. И за малку, за 1% има повеќе машки деца отколку девојчиња и за голем дел, за жал, има и немаме податок дали станува збор за машко или за женско дете. Во однос на тоа на кој начин дошле до нас, како не комуницирале, сѐ уште доминира административниот телефон на Меѓаши, фиксниот телефон на Меѓаши преку кој што не комуницираат, некаде 72%, преку имејл околу 18%, преку Facebook страниците 7% и додека беше отворена Меѓаши до март минатата година и со доаѓање во канцелариите. Во однос на како сме, добиваме од територијата на целата држава, на цела Македонија повици, а во соодносот помеѓу рурална и урбана средина е во полза далеку повеќе од урбана средина. Во однос на возраст и пол, најголеми, само да се појави табелата да ја видите, значи најзачестени возрасни категории се од 0 до 6 години, таа возрасна граница, и тоа се повеќе, подоцна ќе и зборувам и за тоа, повеќе деца на родители кои што се во бракоразводна постапка и кои што имаат проблеми со видувањето на еден од родителите. Во однос на тоа колку од жителите на нашата земја по однос на етничка структура се јавуваат, сѐ уште доминираат оние од македонска етничка припадност, 80%, потоа се ромите и па албанците, потоа други останати припадници. Освен телефонот, оваа служба подразбира и давање на некаков вид на материјална поддршка во смисла на облека, храна и училишни материјали најчесто на ромите кои што живеат во близината на Меѓаши. Така што и тоа е дел во склопот на СОС линијата. Ви благодарам за вниманието. Благодарам, Јорданка.